Кои права им се дадени на младите од страна на институциите во државата и како тие права да ги уживаат, беше темата на работилницата што ја организираше Локалниот младински совет во Делчево. Членовите на Младинскиот совет им ги презентираа правата на 30-тина млади лица кои што учествуваа во работилницата и ги запознаа младите како тие како поединци да се заштитат во остварувањето и добивањето на своите права во општеството. Целна група на денешното предавање се младите, а како цел е тие да се запознаат со нивните најосновни права што ги поседуваат како млади, поточно средношколците, кои што би се запознале доколку истите се нарушени, како да постапат во одредена ситуација доколку нивните права се нарушени. Локалниот младински совет во Делчево активно работи веќе една година, спроведува низа на активности, чија што основна цел е да ја зголеми информираноста на младите во Делчево и активно нивно вклучување во процесите на донесување одлуки на локално ниво и јакнење на капацитетите на младинското здружување. Локалниот младински совет на Делчево е ново формиран и брои 11 членови. Досега имаме формирано неколку акции на локално ниво. Карактеристично е тоа што најмногу се заинтересираме и ги застапуваме правата на младите и им овозможуваме поголема информираност. Се надеваме дека и оваа акција, оваа иницијатива ќе помине во најдобар ред. Очекуваме голем број на учесници кои ќе ја посетат нашата презентација и се надевам дека во иднина ќе продолжиме со истата работа, со истото темпо и ќе овозможуваме уште поголеми акции на локално ниво. Локалниот младински совет во Делчево е поддржан од општината, а е финансиран од Европската унија. Вакви младински совети функционираат во 12 општини од државата.